Јавното претпријатие Водовод нема никакви активности на улицата Бајрам Шабани, освен во санирање на настанати дефекти од фирмата изведувач на изградбата на атмосферската канализација, изјави денеска директорот Оливер Стојмановски по реакција од граѓаните во врска со градежните работи на улицата. Од јули 2024 година и цената на водата за пиење е зголемена, заради што и сметките на корисниците сега се повисоки за 21 одсто, појаснува Стојмановски. Да, се обраќаат граѓаните, имаме и непосреден контакт со изведувачот, затоа што атмосферската канализација која што моментално е во изградба на Бајрам Шабани ќе биде предадена во владение на јавното претпријатие Водовод и нормално дека сме заинтересирани и секојдневно сме присутни на теренот, но немаме никаква улога, значи таму на јавно надавање е изберен изведувач, кој што е приватна фирма, има сопствен надзор, кој што треба да ги надгледува работите, значи јавното претпријатие нема никакви активности во тој дел, значи ниту освен во санирање на настанатите дефекти кои што произлегуваат од работа на изведувачот. Инаку имаме скоро секојдневна комуникација со изведувачот за да работите одат што подобро, што побрзо и да нема проблеми во оној обем во каков што ги има моментално. Почнувајќи од јули 24-та година, цената на сурова вода, на сурова вода, извинете, цената на вода за пиење е зголемена. Исто така и цената на сурова вода што ние ја добиваме од АД Водостопанство, исто така е, кон нас е зголемена. Најверојатно на тоа се должи зголемувањето на сметките. Значи, во проценти сметките се зголемени некаде околу 20, не некаде, него точно 21 процент. Да, донесена регулаторна комисија, со тоа што е пројдено на одбор тамо на директори на водостопанство и одобрено од влада. Учествувавме, бевме на подготвителна седница уште со претходниот директор Оливер Илиевски и ние заедно, значи, бевме, каде што ние дадовме своја предлог цена, тие дадоа своја предлог цена, на која што нормално ние реагиравме за нивната цена, затоа што сметавме дека е превисока.